Деновиве оружјопроизводителите интензивно ги третираат сопствените површини со хемиски препарати за заштита од плевели. Во услови на расцепканост на површините и без било каква организираност, секој прска кога ќе процени и кога може, што во основа ја намалува ефикасноста при заштитата. Меѓутоа, уште поголем проблем претставува набавката на пестициди, бидејќи големите разлики во цените на редовниот пазар и на црно создаваат хаос во прометот. Соочени со високите цени на заштитените средства кои се од позитивната листа за употреба, земјоделците се снаоѓаат со набавка на црно, главно преку превозници кои разноразни хемикалии донесуваат од Италија, Турција, Грција и други земји во опкружувањето. Меѓутоа, во тој бизнис мошне често има и профитерски измами, па и покрај навременото прскање, препаратите не ги даваат посакуваните ефекти, односно не го уништуваат плевелот. Во домашната мрежа на земјоделските аптеки главно се нудат препаратите Клинчер и Аура, првиот по цена од 3500 денари за литар, вториот 8000 денари за литар, како и Басагран и Бентазон по 900 до 950 денари за литар. Цените на овие или слични пестициди на црно се речиси на половина цена. Според неофицијални податоци од стручњаци, од вкупниот промет со пестициди, дури 50 до 60 проценти се реализираат на црниот пазар, иако со години е така, досега не е изнајдено соодветно решение за сузбивање на трговијата со пестициди на црно.